Кучанскиот второлигаш Осогово утре ќе има првата контролна средба со Велешки Борец. Ова е првиот од двата најавени меча, а вториот меч ќе се игра на 29-ти против Беласица во Струмица. Од клубот си замина Ефтим Аксентиев во Каменица Саса, додека Драган Паунов и Благој Коцев не покажуваат интерес да настапуваат за жетварите. Состојбата во клубот е далеко од совршена, но сепак останува надежта дека работите можеби конечно ќе тргнат кон подобро, а кочанци ќе успеат да се наметнат во врвот од втората лига. Веќе во вторник, Штипскиот второлигаш Брегалница ќе одигра првата контролна средба со Струмичка Беласица.